Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте на овој час по македонски јазик во Е-училница. Јас сум Бурбуќа Алију, предавам македонски јазик во основно училиште Истик Бал Тетово. Ова видеонастава е наменето за ученици од 8-мо оделење. Цели за овој час е учениците да разликуваат анекдоти од други видови творби и да открива нивни особини, да откриваат, собираат и интерпретираат различни видови на народни творби, да ги систематизираат и средуваат според видот. Селанецот и ефендијата со чалма, народна приказна, анекдота. Селанецот и ефендијата со чалма. Еден селанец имал документ напишан на турски и се чудел кој да му го прочитал. Одејќи по патот, сретнал еден ефендија, господин со чалма, значи оджа. Ефенди, ефенди, му викнал, прочитај ми го документо. Не знам, бре синко, му одговорил ефендијата. Ами како така, ефендија со чалма, а не знаеш да читаш, одговорил зачудено човекот. Е, штом работата била во чалмата, еве ти ја, земја, врзи си ја околу главата и прочитај си го документот, духовито одговорил оджата. Да се подсетиме, што е народ, како се дели народното творештво? Народното творештво се дели на народни приказни, народни песни, анекдоти, гатанки, пословици, предања, легенди, верувања, некогаш се пишувани на народен јазик. Колективни се, имаат варианти различни во разни краеви. Анекдотата е кратка приказна со неочекувана и остроумна главна мисла. Да повторуваме уште една, што е анекдота? Анекдота е кратка приказна со неочекувана и остроумна главна мисла. Анализа на текстот, селанецот и оджата. Еден селанец имал документ напишан на турски. Сретнал ефендија со чалма на главата, значи оджа. Побарал да му го прочита документот, мислејќи дека носи чалма, мора да знае да чита турски. Оджата му рекол, не тебе чалмата, па ти прочитај, ако е до чалмата. Значи, ако мислиш дека е до чалмата, можеш да си ја прочиташ сам. Непознати зборови што може да ги среќавате во текстот, ефендија е архаични, турски ефендија, господин, господар, покровител, титула на учени луѓе и чиновници во Турција. Оджа, турски, од турски збор, ходжа, мухамедански свештеник, тескере, турски тескере, писмена дозвола за нешто, потврда, исправа, покана. Чалма, и ова е турцизмите, бела платнена преврска околу фесот кај муслиманите или турбан. Кратките фолклорни видови може да бидат во стих и во проза, а тие се анекдоти, мали хумористични приказни во кои се раскажува некоја смешна случка од животот на позната личност. Гатанки се состојат од прашање и одговор, а прашањето е метафорично представување на предметот или појавата која треба да се погоди со одговорот. Пословици и поговорки се многу слични по својата содржина и форма, со нив се искажува некоја народна мудрост. Народни поговорки од текстот. Облеката дава убавина, но не и ум. Умот со пари не се купува, кој лесно го губи умот по нешто тој никогаш и не го има. Народна проза, мит, легенда, предања. Приказни исполнети со фантазија се викат митови. Што се легенди? Легендите се творби кои на фантастичен начин раскажуваат за појави од животот и од природата, создавање на светот, човекот, сонцето, звездите и мињата. Легенда или предање е текст во кој се раскажува како настанало некое место, некое езеро, река или како нешто го добило своето име. Во преданијата се раскажува за настани и за личности од историјата кои можат да бидат вистинити, но измислени настани и личности. Предање е прозна народна творба во која се зборува за некое мето, за некоја историска личност или за некој историски настан. Авторска и народна поезија. Авторска поезија се разликува од народната според јазикот и композицијата на песните.
Основни елементи на поетскиот јазик се сликовитоста, музикалноста и емоционалноста. Авторот на народната поезија е непознат за читателот, а авторската поезија има свој автор, читателот го знае незиниот вистински создавач. Текстот на авторската песна е непроменлив, а содржината на народната песна била променлива. Поделба на поезијата според создавачот може да биде народна и уметничка. Кога е народна? Кога таа е анонимна или променлива содржина има, а уметничка е авторска или непроменлива содржина. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам успех.